Проектот АРМ Мој вистински дом е меѓу врвните приоритети на одбраната. На оваа тема разговарам со министерот за одбрана Зоран Јолевски. Министре, како течат подготовките? Еве деновиве имавте презентација меѓу старешините и војниците. Каков е интересот? Проектот АРМ Мој вистински дом е еден од најзначајните проекти за подобрување на стандардот на припадниците на армијата Република Македонија. При кој проект планираме да им помогнеме на припадниците на армијата да си го решат стабеното прашање, односно да може да се добијат со станови во можно поволни услови. Јас како министер, заедно со владата, ова не е висок приоритет, направив посет на повеќе армијски гарнизони, ги информирав припадниците на армијата Република Македонија и цивилните лица во служба на армијата Република Македонија за проектот. Планираме да се изградуваат 4 типа на станови, еднособни, двособни, трособни и четирособни станови. Припадниците на армијата може да се пријават на конкурсот, кој што е првиот конкурс, трае до 20 ноември. Меѓутоа, тој конкурс перманентно ќе биде отворен за сите што имаат интерес и понатаму да се го решат прашањето. Секој припадник на армијата си бира која големина на стан сака да се пријави и врсно на тоа се подготвуваат ранглистите. Првата зграда од овој проект ќе започне некаде при крајот на декември или почетокот на јануари да се гради и се надеваме, сигурни сме дека ќе биде завршена за не повеќе од 12 месеци. Еве најте, значи во крајот на годината камните муни на првата зграда, веројатно во овој период ќе следи тендерската постапка од одржувањето на градската фирма која ќе ги работи. Веќе проектот е изработен. Целокупната документација е дадена до Обшината Карпуш. Како што знаат гледачите, Обшината Карпуш и градот Скопје донеса одлука со која ни дозволуваат на 24 месеци да ги платиме комуналите за изградбата на оваа зграда. Секој ден очекуваме дозволата за градба да биде издадена од страна на Обшината Карпуш. Тендерската документација веќе е објавена. Во петок јас имам средба во Костопанската комуна на Република Македонија со сите градежни фирми. Ќе ги информирам за начинот како планираме да се финансира оваа градба и да побарам од нив да дадат своји понуди со цел да избериме најквалитетна и најповолна понуда. Еве, министер, најавивте субвенционирање од Министерството за одбрана дури со 70%. Ги споменавте условите, секако, и по која цена ќе бидат становите? Вака, припадниците на армијата Република Македонија ќе ја плата само градежната цена на становите. Министерството за одбрана ќе ги плати комуналните трошоци, комуналните такси, плюс каматите за кредите што ќе ги земат на 20 години. Припадниците на армијата во еднакви рати, главница ќе отплатиат на 240 рати. Се разбира, ако некој сака побрзо да исплати, тоа може да го направи. Покрај ова, преку владата на Република Македонија обезбедено е долгорочен закуп на земиштето, така да припадниците на армијата на Република Македонија значи нема да плаќаат ниту земиштето, ниту земја, ниту пак комуналните такси, ниту пак каматите за кредите што ги добијат. Во тоа се состават субвенциите. Министер, благодарам за разговорот. Еве, слушнавме кон крајот на годината или почетокот на јануари камен темелник на првата зграда на армиските станови. Се разбира доколку интересот е голем, ќе се градат станови во други градови.